Добар ден, почитувани, стартува магазинот за родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Бебешките грчеви се ноќна мора на секој родител. Наместо бебе кое мирно и спокојно спие во креветчето, слика што си ја замислуваат повеќето пред да станат родители, во домот се слуша неутешно плачење на бебето, родителите едва стојат на нозе од премор. Се проценува дека 40% од бебињата имаат колики, односно инфантилни колики во првите 3 до 4 месеци од животот. Како да ги смират родителите овие проблеми кај бебето е темата на која што денеска ќе разговараме со доктор Олгица Николовска, специјалист по педијатрија и неонатолог од Рес Хумана. Добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Поздрав за сите ваши гледачи и за младите мајки кои се надевам дека денес со интерес ќе ја слушаат нашата емисија. Се проценува дека во првите 4 месеци родителите најчесто посетуваат педијатар токму поради оваа состојба, неутешно плачење на бебето кое што се поврзува со грчеви во стомачето. За почеток, што се тоа инфантилни колики? Па како што споменавте, во првите 3 до 4 месеци од животот на новороденото и доенчето, една од најчестите појави кај 40% од оваа популација представуваат инфантилните грчеви, кога наеднаш из чиста мира бебето почнува неутешно да плаче и на никој начин родителот не може да го смири. Постојат повеќе дефиниции за тоа што представуваат инфантилните колики. Една е познатата Веселинова теорија на тројка, која што вели дека здраво новородено или доенче почнува наеднаш да плаче, вриснува. Плачењето трае 3 часа во тек на 3 дена во текот на неделата, во последователни 3 недели. Тоа значи дека описно и кратко се е кажано во оваа дефиниција, меѓутоа према други дефиниции, значи можеме да ја уфатиме и другата симптоматологија со која се манифестираат овие инфантилни колики. Така према друга дефиниција се вели дека тоа представува изненаден, нагол плач и вознемиреност на детето, кој што е пропратен со црвенило на лицето, зацрвенување на лицето, може да се појави и периорално бледило исто така на лицето, пропратено со свиткување на ноџињата и рачињата према стомакот, свиткување на грбчето, значи просто бебето се грчи. Тоа настанува од некаде од втората недела, значи пораѓањето, и трае до третиот, односно 4-тиот месец. Повеќе грчевите се среќаваат кај машките дечиња, отколку, односно кај машките бебиња, отколку кај женските, меѓутоа ова нема правило за појавувањето на грчевите. Доста се чести и представуваат ноќна мора за сите родители чии деца имаат инфантилни грчеви. Има ли точна причина некаде наведено зошто се појавуваат овие грчеви кај бебињата? Етиологијата на инфантилните грчеви представува енигма во науката. Се уште не може да се каже кои точно етиолошки фактори влијаат на оваа состојба и може да ги предизвикаат овие грчеви. Од друга страна, сакам да потенцирам дека фактички во оваа состојба е само состојба, а не болест и диагноза, и се вели дека представува една фаза во развојот на растот и развојот на детето, исто како што е проодувањето, вадењето на запчињата, прозборувањето, па према тоа и точен етиолошки фактор заради тоа можеби досега не е посочен екзактно во науката. Сепак можеме да споменеме некои фактори кои играат и имаат улога за да ги потенцираат или да ги потикнат, иницираат појавата на овие инфантилни грчеви, како што се, например, незрелоста на гастроинтестиналниот тракт, дали во однос на тоа како има гастроинтестиналниот тракт на бебето, дали е доволно развиен и колонизиран со доволно пробиотски бактерии или има недостаток на ензимот лактаза, па заради тоа има проблеми бебето со грчеви. Друго, можеби едно од најчестите причини за настанувањето на инфантилните грчеви е неправилното доење и неправилното хранење на детето. Тоа значи дека
доколку мајката неправилно го постави наградата, детето ќе голта воздух заедно со млекото што го вцицува и се полнат цревата на детето со воздух, се разбира, и тоа предизвикува нелагодност, болка кај детето. Додека друга причина може да биде исто така и недоволно зрелиот нервен систем. Може да биде причина и евентуалниот хормонски дисбаланс. Исто така може и темпераментот на детето. Има деца кои се многу темпераментни, нон-стоп се нервозни, напнати, плачат. Меѓутоа, нивниот темперамент обично се манифестира од самото раѓање, а не во втората недела, како што е појавата на грчевите кај бебето, инфантилните грчеви, па диференцијал диагностички можеме во тој правец фактички да ги насочиме работите, дали се работи за темпераментно дете или се работи за инфантилни грчеви. Инаку грчевите се вуваат и кај бебињата кои што се на мајчино млеко и кај оние кои што се на адаптирана формула. Но родителите кои што прават комбинација, кои што даваат дохрана на бебето, значи го дојат детето, па потоа даваат вештачко млеко, односно адаптирана формула, имаат чувство дека кај овие бебиња се уште поизразени коликите. Дали е тоа точно или сепак се работи за субјективно? Да, сигурно, дека тоа е некое субјективно чувство на родителите, може би, тие поврзуваат моментот кога почнале да даваат адаптирано млеко, па го поврзуваат со тоа, меѓутоа не е така. Подеднаква е можноста да се добие инфантилни грчеви, односно да биде бебето во таква состојба и кога се дои и кога се дава адаптирана формула. Исклучиво зависи, значи можете да му помогнете на вашето дете доколку правилно го храните, ако е на шишенце да не влегува воздух во шишенцето или ако е на доење, правилно да се постави детето на градата. Многу е важна во каква позиција ќе биде мајката, за да го постави правилно детето. Детето треба да биде секогаш пониско од градата, за да има доволно простор да фати што поголем дел од ареолата, а не само самата брадавка. Тука ми се чини најголемата грешка. На почеток бебето не ја фаќа во целост. Ние обично неонатолозите ги едуцираме мајките на кој начин да го обавуваат доењето, за да немаат вакви проблеми. Меѓутоа некојаш се случува и најправилно да го дои, а детето пак да има грчеви. Тоа е токму она што рековме дека етиологијата на овие грчеви е енигма. Ајде во овој дел од емисијата да ги отвориме телефонските линии. 3076-677 е телефонскиот број на телевизија Телма. Оние родители кои што имаат проблем со инфантилни колики на нивното бебе може да се јават во програма, да постават прашање и секако да добијат одговор од денешната гостинка. Тоа е доктор Олгица Николовска, специјалист по педијатрија и неонатолог од РИС Хумана. Како родителите да му помогнат на бебето во една ваква состојба? Што треба да направат? Значи, прво родителите треба да бидат добро едуцирани што означува оваа состојба и што значи за нив и за нивното дете. И второ, да имаат приод кон детето најконзервативен прво. Што значи тоа? Тоа значи дека прво треба да го ослободат некако детето од гасовите. Како ќе го слобода детето од гасовите? Ќе го раслечат убаво, ќе ја извадат пеленката, ќе почнат со блага масажичка да го масираат стомачето на бебенцето, кое обично е дистендирано, полно со воздух. И при тоа со подигнати ноџења ќе му помогнат да ги извадат поголемиот дел од гасовите кои што ги има во стомакот. Обавезно претходно, значи после секој доење мајката треба да знае дека детето треба редовно да го издригне, зашто оној воздух што го голта или застанува во желудникот и тогаш многу лесно може во исправена положба да издригне, а останатиот дел од воздухот може да заглави понатаму во цревата. Тоа е веќе малце потешка ситуација, оти може да доведе до колики и до обстипација кај бебето, односно до намалена перисталтика на цревата. Значи, откако ќе го издригни детето, ја направи масажата на стомачето, може да стави нешто како некоја крпа топла на мешето и да го постави во некоја положба на страна, свиткано во ноџињата и рачињата, затоа што во таа состојба на бебето се намалуваат инфантилните грчеви и може да му помогне. Меѓутоа, многу пати родителите се ќе направат, а детето и понатаму плаче и тогаш веќе се јавуваат на лекар за да даде на наредни инструкции што треба да се прави со таквото бебе. Има најразлични препарати на пазарот
кои што наводно помагаат во една ваква ситуација. Родителите даваат капки кои што ги разбиваат воздушните меури. Дали тие воопшто помагаат? Имаат ли ефект? На кој начин функционираат капките кои што треба да му помогнат на бебето да се смири оваа состојба? Обично се тоа капки кои во својот состав содржат симетикон. Симетиконот фактички овозможува да се разбијат тие воздушни меури и на тој начин полесно да излезат од цревата. Меѓутоа, јас лично од својата секојдневна пракса, до месец дена не давам симетикон во никој случај, затоа што сега има многу нови сознанија, правени се голем број на студии, третирани се деца со други препарати кои покажале многу подобар ефект. Така, например, симетикон е даван во една студија, италијанска студија, каде што се третирани 90 деца кои што имале инфантилни колики. На половина од децата, значи на 45 даван е симетикон, а на другите 45 е даван пробиотик. Пробиотик од видот на Lactobacillus reuteri protectis во количина од 100 милиони и после 28-дневен третман, значи на едните деца со симетикон, а на другите со пробиотик, е увидено дека состојбата на децата на кои беше даван симетикон фактички беше непроменета. Имаја исто толку долги, исто толку чести грчеви. Меѓутоа, во другиот случај кај што беше даван пробиотик, таму околу 95% кај децата беа во голема мера беше намален јачината, односно интензитетот на грчевите, време траењето и честотата на појавување. Го спомнавте Lactobacillus reuteri. Дали тој се наоѓа во мајчиното млеко? Каков пробиотик е тоа? Значи, тоа е пробиотска култура или микроорганизам кој нормално се наоѓа во плунката на устната шуплина, во желудникот, во тенкото црево, во изметот и се наоѓа, значи, во флората на вагината на мајката, а исто така и во мајчиното млеко. Дали тоа значи дека бебињата кои што се родени по природен пат, бидејќи поминуваат низ вагиналниот канал и на тој начин нивното тело и цревата голтаат плодова вода? Се колонизира всушност со пробиотски бактерии, би требало да имаат помалку грчеви од оние кои што се родени со царски рез. Па са колонизацијата нормално она што е родено по природен пат ќе биде подобра и ќе имаме тракт кој што почетно е колонизиран. Меѓутоа секогаш недоволно е колонизиран за да може да се избегнат грчевите. Заради тоа, од самото раѓање, веќе во нашите родилишта, сите приоѓаме кон превентивно давање и кај со царски рез породени мајки, и кај бебиња, мислам, и кај бебиња што се по природен пат породени, давање на пробиотски капки, кои што со своето влијание на вистина многу ги намалуваат и редуцираат појавата на инфантилните, односно бебешките грчеви кај бебињата. За прв пат во 2007 година правени се обиди да се даде пробиотик кај бебиња кои имаат инфантилни грчеви и се донесло заклучок дека на вистина ситуацијата кај тие бебиња се подобрува. Оваа теза е потврдена во 2010 година, кога на исто така една целна група на новородени е давано на половината пробиотик, а на другата половина плацебо субстанца, после што, значи, е увидено дека по една недела од давањето на пробиотикот и плацебо субстанцата кај овие кај кој е даван пробиотик, исто така е намален бројот и јачината на инфантилните колики, за разлика од кај оние бебиња кај што бил даван плацебо. Така. Колку долго може да се даваат пробиотските капки кај бебињата? Онолку колку што лекарот смета дека треба, толку долго може да се даваат, значи нема никакви нус ефекти, напротив, му помагаат на организмот за комфорот на детето, така да може да се даваат прилично долго. Што е со чајчињата? Па сега, искрено да ви кажам, кога одиме на онај начин, како што рековме прво, родителите природно да покушаат да ги смират инфантилните колики, многу пати ќе им кажеме да земат чајче од коморача или чајче од анасон.
Се разбира во мали количини за да не го компрометираме доењето или исхраната со адаптираното млеко. Меѓутоа, научно некој ефект од самите чајчиња нема, како што кажав дека нема некој голем ефект ни од симетиконот, тоа значи дека лекови во овој случај нема потреба да се дават. Така, дури некои педиатри велат кога зборуваме за тие капки за разбивање на воздушните меурчиња и чајчињата, дека тоа родителите повеќе го даваат за тие самите да се смират, отколку што тоа ќе има некаков ефект кај бебето. Имаме гледач на линија, да го вклучиме, да го слушнеме неговото прашање. Добар ден. Добар ден. Добар ден, во програма сте, ве слушаме, повелете. Ви благодарам. Сакам вака да прашам, се јавувам од Неготино. Сакам да прашам, моето бебе е 47 дена старо и има скоро секоја вечер грчеви. Тие почнуваат од 18 часот и траат некаде до 23 часот. И сега мојот педијатар ми препиша Infacalm Oil, тоа се капки. И сега сакам да го прашам педијатарот во емисија, дали треба да применам, бидејќи како што кажа дека нема потреба од лекови, да ми даде нејзин совет за каков пробиотик да му дадам на моето бебе, а исто така и сакам да прашам многу често зајдува. Значи тоа ми е многу голем проблем, исто како секој родител нели ќе испаничиш и така. Сакам да прашам дали има некакво олеснување за тоа кога бебето мене ми заоѓа. Значи како секој родител, секоја мајка нели ќе испаничиш, се плашиш, целов црвенува, помодрува. Тоа трае 10 секунди и снемува здив. Дали има некаков совет за тоа, за зајдувањето исто така? Ви благодарам што се вклучивте во програма. Гледачката кажа дека нејзиното дете прима Infacalm. Тоа се капки кои во својот состав содржат симетикон и пробиотик. Значи тоа е мешавина. Ако нејзиниот педијатар сметал дека треба да даде во моментот симетикон, јас реков настојувам до месецот да не се даваат такви капки, тогаш сигурно има искуство претходно дека оваа комбинација на симетикон со пробиотик добро делува на некои дечиња и ако му делува и на ова дете, нема зошто да не ги применува капките. Иначе јас лично, значи би давала доколку детето мајката не нагласи дали бебето е на адаптирано млеко или на мајчино млеко. Може би подобра за мене лично и од моје лично искуство би била комбинацијата кога ќе се даваат пробиотски капки заедно со лактаза, која што во вид на капки се додава исто така од надвор за да помогне во распадот на лактозата во цревата на правилен начин, зашто, како што реков, незрелиот гастроинтестинален тракт не може доволно да произведе лактаза, која помага во метаболизмот на разградувањето на лактозата. Нормално лактозата би требала да се разложи на гликоза и галактоза, меѓутоа, кога нема доволно лактаза, тогаш се разложува на млечна киселина и гасови, па тие гасови додатно го оптеретуваат детето и ги влошуваат грчевите. Што се однесува до зајдувањето, значи тоа е сосема друга работа, која што треба да ја испита невролог-педијатар. Меѓутоа, многу пати, реков, некои потемпераментни деца, понервозни, кога имат некој проблем, дали се гладни, дали имаат грчеви, се заценуваат фактички. Народски викаме зајдуваат. Меѓутоа, сепак, ако е тоа подолго од 20 до 30 секунди, детето губи здив, нема воздух, посинува скроз, тогаш треба цијанотично и тогаш треба да се консултираат со педијатар, невролог. Така. Ги споменавте капките, лактаза. Дали тие може да се даваат подолг период, во колкава количина се даваат? Да, тие се даваат и од кога може да почнат родителите да ги применуваат? Да се дават капките, тие се дават пред секој подој. Зависи од типот на капките кои ги произведува и кои капки се, од 3 до 5 капки пред секој подој се дават, како значи можност да целосно се и на правилен начин се свари млекото во дигестивниот тракт на бебето. Имаме уште еден гледач, да го вклучиме во програма. Добар ден, повелете. Добар ден, дали се слушаме? Да, во програма сте. така. Сакам да прашам дали бебето ми е без некој ден 2 месеци.
Сега пред отприлика која направи еден месец почна, претпоставувам дека се грчеви, да се грчи, да плача, ама тоа баш она се зајдува од плачење, ама ме интересира. Од тогаш во исто време почна и да има проблем со столицата. Не може да се испразни по 5 дена и веќе шестиот ќе се испразни и пак истата приказна. 4-5 дена тераме без празнење, поголема нужда, пак 5-тиот, 6-тиот ден ќе се испразни. Дали е поврзано со грчевите или мислам јас давам пробиотик, давам едни колив, капки, се што имам се давам, што ми кажале. Ама дали е поврзано со грчевите или тоа е посебна тема? Така. Ви благодарам што се вклучивте во програма и ова исто поврзано е со грчевите. Претходно спомнав дека кога се голта воздух при цицањето, било тоа да е цицање на града или хранење со шишенце, кога се полнат цревата со воздух, тие можат да застанат во вид на джепови во самите црева, да направат толкава колекција на воздух која може да направи точно застој и обстипација, како што кажа мајката. Значи, заради тоа многу треба да бидат внимателни на начинот на кој го хранат собственото дете. Таја добро употребува колиев и употребува пробиотски капки. Меѓутоа и начинот на исхраната, фактички техниката на хранење на бебето, тука мислам дека таја е грешката на родителот, мислам на мајката, и секако дека треба да се консултира со матичен педијатар. Не сватив од кој град е, ако се од Скопје, нека дојдат во нашата ординација во поликлиника Рис Хумана, ќе видиме точно од што се грчевите кај бебето и понатамошни насоки ќе добие мајката така како што треба. Како родителите да бидат сигурни дека се работи за инфантилни колики и дека не е некоја друга состојба во прашање, да речеме некое воспаление на мочните патишта, болка во бубрезите и слично? Значи, најпрво, кога ќе почнат грчевите, рековме дека почнуваат во втората недела од животот, уште веднаш родителите ги прават оние редовни контроли на педијатар и одма ќе ни кажат како бебето се однесува, во кој дел од денот, најчесто поручек, касно попладне или рано навечер се појавуваат тие грчеви. Ние нормално од самата симптоматологија веќе знаеме со што сме соочени и им кажуваме на родителите дека тоа е состојба во која детето е сосема здраво, во која нема потреба од никакви лекови, по инструкции наши ќе даваат тоа што треба и ќе се однесуваат како што треба, да внимаваат само детето случајно да не крени температура, да не одбива да јади, да не повреќа, да не има течни столици, невообичаени за здраво дете, тогаш веќе може да биде да има друга диагноза детето и родителите штом се посомневаат има детето над 38 температура телесна, веднаш треба да дојдат на педијатар, пак ние ќе исклучиме дали е тоа нешто стварно за кое треба да се зафатиме да го лекуваме или се тоа обични инфантилни колики. Така, имам уште еден гледач на линија, да го вклучиме во програма. Добар ден. Добар ден. Повелете. Бебенцето ми е стара околу 40 дена. И сега гледам дека веќе малку помалку се мачи со грчевите, му почна инаку од втората недела. Почнав да му давам пробиотски капки биогаја и е спумисан. Иако не гледам некој многу ефект од спумисанот, гледам кога сен вришти, му ги давам, па можеби му помагаат да се олесни, да се испразни. Мене ме интересира колку мојата исхрана, значи исхраната на мајката има врска со предизвикувањето на грчеви кај бебенцето. И дали сега во последно време почна од сабајле да се грчи, дали можеби треба да внимавам на нешто во мојата исхрана? Тоа би сакала да знам. Одлично прашање, токму тоа беше следното прашање што сакав да го поставам на докторката, какво влијание има исхраната на мајката, бидејќи кога се случува една ваква состојба кај бебето со грчеви, почнуваат да исфрлаат голем дел од зеленчукот, салатите, свежо овошје, млечни производи, пред се млеко и слично. Грав, зелка. Ништо од тоа. Значи, порано се мислеше дека влијанието на мајката, на исхраната на мајката врз коликите на бебето има значење. Меѓутоа, со последните истражувања е докажано дека мајките можат слободно да јадат се што сакаат и се што треба да дадат на организмот, да не гладуваат, затоа што
Во млекото преминува само она што природата го зацртала и она што треба бебето да го прими. Било тоа да биле масти, јагленохидрати, олигоелементи, минерали и така натаму. Во последните истражувања, значи, докажано е дека влијанието на исхраната на мајката врз инфантилните колики е незначително. Заради тоа, не треба мајката да се лишува од јадење на некакви храни, како што се веруваше порано. Така, значи слободно да се јадат. Се нивното редовно мени да е богато и со мешункасти плодови, и со овошје, зеленчук и се она што за и тие да имаат енергија да може да се грижат. И да се вратат во нормална состојба после раѓањето, леунството и така натаму. Знаеме што следува се после пороѓајот кај мајката. Доктор Олгица, ви благодарам што бевте денешна наша гостинка. Интересна тема, многу корисни совети за родителите. Се надевам дека повторно ќе бидете во нашето студија. Се надевам и јас и благодарам на поканата. Тука го заокружуваме денешното издание на 0N+. Ви благодарам што не следевте со внимание. Гледајте не секој работен ден во рамки на утринската на Телма. До гледање.